За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Австралија ни дојде тука во Прилеп, се наметна и позната по незината страст за сликовито документирање на домородни африкански племиња, тоа е првата вака слика, но вториот впечаток е што е голем хуманист, жена која што успеа да организира една хуманитарна акција или повеќе хуманитарни акции, правејќи повторно креативни работи, односно правејќи крстови, уникатни крстови со македонски мотиви, заедно со една група на дами од Австралија, и сите тие средства на продадените крстови беа донирани за сиромашните семејства во Македонија. Денес Тани е тука во нашето студио. Добар ден за Билена Јурковски. Добар ден, добре ве најдов и ви благодарам за поканата. Инако да кажеме дека без оглед што презимето е Јуруковски, таа е Плепчанка. Да, јас сум Плепчанка, со моминско презиме Миленковска. Да. Билена, би тргнале од она што прво да прашам како сте со здравието. Како е со пандемијата во Австралија? Па видете, со здравието сега за сега јас сум во ред, сепака доста внимавам тука во Македонија поради тоа што има премногу случаеви. Во Австралија во моментов ситуацијата е доста добра, можам да кажам дека една од најдобрите ситуации по целиот свет заедно со Нов Зеланд. Немаме активни случаеви и целиот живот е вратен на тотално значи, нормален живот. Да. Нормализиран да. На некој начин. Да. Контактираш со твоите пријатели, да. Со твоето семејство. Да. Што вела таму? Значи, може ли да се шета без маска? Да. Во моментово, значи, немаме случаи последниве 3,5 месеци. Така да, имаше периоди кога, значи, ние поминавме ништо потежок период, кога сепак имавме, моравме да носиме маски на работа или, пример, во превоз, во јавен превоз. Но во моментов, во последниве неколку недели, воопшто сите, значи, тие ограничувања, носење на маски, сепак чување на некоја дистанца од 2 метри, сето тоа е... Веќе е надминато. И сега се започнува со едно... така наречено travel bubble, како едно патувачко бабуле, би го нарекле австралијаните, со Нов Зеланд. Почнуваат да се отвораат границите со Нов Зеланд за патување помеѓу Австралија и Нов Зеланд. Значи, животот е вратен тотално во нормален. Кога беше баш пандемијата кај вас, тоа минатата година, бидејќи еве сега велите се нормализира, имаше ли некакви строги мерки, бидејќи ова го прашувам, можете да направите споредба со Македонија и со Австралија. Вака ли беше исто забрана за движење, па блокирање на неможноста за движење и така натаму, носење маски? Да. Како се одвиваше? Па видите, значи, споредба помеѓу Македонија и Австралија, јас не сакам да бидам критичар, али не може да се направи во споредба на мерките. Мерките беа доста ригорозни. Значи, имаше случаеви кога во Мелбурн се појавија во еден комплекс на згради, значи немаше некој предупредување да се даде од 2 или 3 дена, во рок од неколку часа беше ангажирана целата полиција, значи беше ангажирана војската, се стави во целосен карантин тој цел еден комплекс на згради. Така да, што му се носеше исто храна на луѓето што беа во зградите. И помеѓу себе, државите помеѓу себе, пример Квинсланд со Нов Јужен Велс, со Викторија, сите бевме комплетно затворени. Секако сме на еден ист континент, помеѓу себе, да, исто држава, да, државичките помеѓу себе бевме комплетно затворени. Значи, имаше масовни тестирања, тестирањата беа бесплатни, значи, сето тоа беше на сметка на државата. И се одвиваја доста безбедно, причини што имаше како мобилни пунктови, каде што сепак одевме само со коли,
значи воопшто не ни излегува шоколада, туку преку го отвораш прозорецот и преку прозорецот, значи надлежните медицински сестри што работеа во пунктовите ги земаја потребните брисови, така да и сето беше бесплатно. Да, значи, значи се немаш прави... никаков контакт да, до институциите, не. Да одиш со болните во институции, не. Па да, да треба да... Значи, ту, беше, да. Мобилни... мобилни пунктови, каде што, значи, воопшто не ни излегуваш од колата, немаш никаков контакт со болница, пример, да одиш сепак, доколку си позитивен, можеш да ги инфицираш и другите луѓе. Тоа му беше, значи, крајно... премногу добро организирано. Да, да, да. И добиваш резултатите за да додали си резултатите, да, резултатите обично ги добиваме во рок од 12 до 24 часа, доколку работиш во здравствениот систем и доколку му кажеш тоа дека го земаат тестот, тие резултатите ги даваат, значи во најскоро време, максимум до 12 часа ги имаме резултатите. Додека ги добиеме резултатите, сепак не смеевме, доколку си појден да се тестираш, не смеевме после тоа, пример, да излегуваме од дома, се стававме во, како во карантин, се додека ги добиеш резултатите. Како гледаш на имунизацијата, дали сметаш дека, дали ти би се вакцинирала или има ли во Австралија најави за некакви вакцини против COVID-19? Како се твоите сознание? Во врска со вакцинацијата, јас ми се чини дека имам толку многу вакцини примнето, така да... Секоја една можна друга вакцина имам примнато, баш сега пред да доаѓам требаше да имам изложба во Дубај, а од Дубај требаше да одам за Јужен Судан. Се пореметија работите со авионските летови поради тоа што Емиратите престанаа да летат за Австралија, така да пред да доаѓам, пред да треба да заминам за Дубај, се вакцинирав баш од колера и од тифус. Јас се уште со некои предисторијски заболувања се занимавам и предисторијски вакцини. Така да, во врска со COVID, сметам дека би се вакцинирала, а вакцинирањето во Австралија оди многу споро, од причини што, поради тоа што немаме премногу, мислам, што немаме случаеви, и Австралија е премногу внимателна кои вакцини би ги зела. Така да започна вакцинирањето на старите, на постарите луѓе кои што живеат во домови за стари лица, и тие беа вакцинирани со Pfizer. Вакцината потоа се продолжи со AstraZeneca, но сепак имаше некои компликации, колку што сум информирана, во моментов е малку подзапрено користењето, да, да, значи, помирување, помирување во моментот ставена. Други вакцинации, пример кинеската и руската, ги немаме во Австралија, значи не се достапни. Така да во секој случај би се вакцинирала ти доколку треба потребно, да. Па би, да, видете, со моето работно место, со некои вакцини, например, со вакцината за, за грип, за сезонски грип, со мојата функција и позиција што имам, поради тоа што работам сепак во здравствениот систем, според закон, јас морам... Е задолжително, да. Значи, секоја година имам рок, до 1 мај морам да бидам вакцинирана со вакцина за грип, за сезонски грип. Доколку не сум вакцинирана, нема да имам работа. Така да, за ковидов немаат уште некои закони донесено дали ќе биде обавезна вакцината, но размислувам, може би... Потребно, да. Да, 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 ако е потребно, да. Так. Да. Во секој случај, уште малку само за овој дел, поврзан со COVID, бидејќи пандемијата еве, го зафати целиот свет и е, многу ми е драго што еве, лично можеме да комуницираме, да направиме споредба како е во една држава, како е тука во Европа и да. На Балканот и во Македонија. Но што кога ќе се вратиш, кога ќе се вратиш повторно во Австралија? Какви се процедурите, бидејќи Австралија одлучи да биде затворена земја, да не прима повеќе до 2024-та, чинам, да не прима луѓе или патници или оние кои што сакаат да ја посетат, како би била процедурата сега кога ќе се вратиш повторно назад? Видете, точно, Австралија, значи, има нагласено дека до 2024 година нема да биде отворена за туристи, а сепак ќе се прават само некои со одредени земји, каде што има помалку случаеви, како, например, со Нов Зеланд. Случајот со мене, поради тоа што сум австралијански државјанин, ќе можам да се пратам назад, но сепак ќе морам да подполнам посебна документација пред да се пратам назад, треба да имам негативен PCR тест и од самиот аеродром ќе бидам земена со
посебно возило во придружба на милиција, на полиција и ќе бидам однесена во карантин, во државен карантин, каде што ќе бидам две недели. Државниот карантин го плаќа државата, не? Не, државниот карантин си го плаќам јас самата, да. Државниот карантин е околу 3000 австралијски долари и сепак си го плаќаме сами. Да. Е, сега, што беше идејата да дојдиш во ова време на пандемија, во ова време кога навистина е ризично да се патува посебно во Европа, посебно во Македонија, сметаат на црната листа на земји кои што се со најголем број на заболени? Да, родната грудка секогаш привлекува, но не е моментот за патување. Зашто Билјана одлучи да дојде во Македонија? Видите, како подпрво, значи самата дозвола, сепак треба да се побара дозвола за доаѓање, за излегување, за излез надвор од државата. Самата дозвола ми беше доделена од причини што бев поканета од кралската фамилија во Дубај да имам изложба во Дубај. Но најднаш една недела пред да се деси изложбата, сепак поради тоа што Австралија објави дека ќе го намали бројот на луѓе што треба да се вратат назад во Австралија, емиратите одлучија да ги прекинат сите летови за Австралија. Така да немав можност да стигнам до Дубај. Требаше да одам првин во Абу Даби, таму да седам две недели во карантин, пошто Австралија не беше во зелената зона на Абу Даби. Така да изложбата се префрли за февруари 2022. Поради тоа што ја имав таа дозвола, решив сепак да дојдам Македонија. Знаете дека јас се занимавам и со фотографија. Фотографија претежно, значи мојата фотографија е концентрирана околу култура, традиции, поготово во Африка. Од Македонија го имам фотографирано само Вевчанскиот карневал, но сепак сакав да ги фотографирам некои од Еве де повторно нашата Македонија. Македонија, руралниот дел на Македонија. Пример, би сакала да прошетам по селата, да ги видам старите куќи, пошто сепак мислам дека треба да се документираат како биле уредени некои од нив, значи, пример, се уште каде што некои луѓе живеат, да се има една документација за следните генерации што доаѓаат. Поради тоа, пример, после 40 или 50 години, кога некои луѓе ќе ги гледат тие фотографии, макар што некои од куќите се и распаднати, да се има една документација дека ова нешто постоело, дека како еден доказ. 076 е нашиот телефон, 076-802-595 за сите оние кои што сакаат нешто да прашаат или да контактираат со тебе. Сега, значи, поведот беше токму фотографијата. Ние во нашата најава, оние фотографии што досега ги имаш направено, колку дена си тука во Македонија или колку време си тука во Македонија, колку време фотографираш? Во Македонија сум веќе 3 или 4 недели, но сепак временски услови не ми дозволија доволно да посетам доволно села, места, за да ги фотографирам. Твоите фотографии што ги имаш објавено ги нарекавме напуштеност. Така ли ги се викали можноста да се комплетираат тие фотографии? Сликаш најчесто, барем што ги погледнам на фотографиите, стари куќи, стари предмети. Да. Генерално селата во Македонија, барем во Мариовскиот дел, се напуштени, руинирани куќи, оставени предмети, а тоа биле простори кога некаде имало живот, кога луѓето тука живееле, па оставале простор да ги оставиле сите свои предмети тука. Како сето тоа емотивно делува на тебе, како фотограф, фокусот на твоето фотографско око на што е насочен? Таа серија сепак ќе биде, знам дека звучи, е премногу емотивна темата, е премногу емотивна и за многу луѓе, и сепак и за мене, ќе биде сираци на времето. Сметам дека тие куќи, пример, се останати како сираци на самото време или сведоштва на некое минато време. Време каде што, нажалост, сега е поминато. Време во кое што, пример, во тие куќи, секоја една куќа си носи своја историја, каде што во тоа време имало некои генерации и генерации, баш во едно од самите селата Шмаруниште, што е Струшко село, има фотографирано, една од распаднатите куќи, и преку Фейсбук ме пронајдоја самите собственици на таја куќа, и беше премногу емотивно да се слушне, беа стварно благодарни на самите фотографии и изразија дека
му дава некој чувство со кое ќе ги видат тие фотографии дека сакаат и да ја реновираат сега куќата поради тоа што во таа куќа израснале премногу генерации, па ми ја раскажаа приказната за нивната баба и дедо кои живееле, значи нивните карактери и се предметите кои што беа сликани, се уште не се објавени тие фотографии поради тоа што чекам да ја направам да ја целата приказна. Значи, фокусот ќе биде на тие некои напуштени куќи, некои куќи каде што се уште луѓето живеат во некој традиционален начин, за да, како што реков, за да остане документирано за некои следни генерации, за да се видат сведоштва. Тие ќе бидат сведоци на едно време што е веќе поминато, поради тоа што гледам... Сепак Македонија и како секоја една друга земја, значи оди на некои западначки вредности, каде што веќе старото не се цени, не се цени, но сепак не се вреднува. Да, на некој начин мислам, да, го забораваме, да, да, сите бараат урбано и сето тоа е во ред. Но сепак мислам дека треба сепак и тоа што е старо, има премногу приказни во тие стари куќи, во тие некои напуштени куќи, има премногу приказни на многу на многу генерации, на многу традиции, адети кои што нажалост полека изумираат. Значи, со фотографијата сверувам дека ќе се запамети еден момент да. На нешто кое што прераскажува одредена приказна и верувам дека тие фотографии сите ќе бидат поврзани и со одредена приказна, бидејќи, како што рече ти, ќе го истражуваш и животот на луѓето кои точно. Што живеат во тие куќи, да, за да може фотографијата да има изворови на некој начин. Да, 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 точно. Самата фотографија како фотографија е премногу интересно, пример, да се слушне и приказната, баш со луѓето што беа собственикот на куќата во Ташмаруништа, ми објасни, пошто му ги имав испратено фотографиите од самиот железен кревет. На железниот кревет имаше нацртано кајче, како кајче од докрит, самиот кревет беше покриен со урнатини. Значи ми објасни дека во тој кревет пример спиела неговата баба, потоа ми даде објаснување на фотографиите што му ги испратив. Во другата соба каде што имаше јамболи, имаше барбика фрлено, оставено на земја, исто имаше и еден бидермајер, па го прашув, па на кого му припаѓал овој бидермајерот? Значи има премногу приказни околу самите фотографии. Дел од фотографиите се сепак само објекти сликани кои што се пример што се најдуваат на самата земја, на самото тло, но сепак има поврзаност. Пример, бидермајерот припаѓал на некоја невеста во селото, кога се правила свадба, како што го фрлала бидермајерот, го фатил внукот, значи внукот со кој што сега контактирам, тие се многу помлада генерација и од нас, кога бил дете. Приказните ќе бидат доста интересни. Во кои се села, вака ги посети, кое село, кое населено место ти остави вака најголем печаток, зборуваме како фотограф, каде може да се најдат да се истрпат многу теми, или во секое село може да се најде некоја убава фотографија, некаква убава приказна која што би ја пренесли или би прераскажала некоја Па, сторија. Секое село ми се чини дека си има своја приказна, а до сега немам многу села посетено од причини што, значи, временскиот период, значи, со врнежи, сепак не бев во можност да ги посетам сите оние села кои што планирам. Сега пред неколку дена бев во Прилепското село Рилево, беше доста интересно, барем за мене, така да имав и како водични самото село, кој што ми објаснуваше историјата на самото село, кој во која куќа живеел, ми ги покажуваше предметите во неговата куќа, објаснуваше како ѕидовите беа правени, пошто имаше една премногу интересна, прв пат ја гледам таа шара на ѕидови, значи ѕидовите беа како некоја лилава боја, али тоа биле правени со некои... Бајаци. Со бајаци, да. Па такво нешто нема до сега видено, таков тип на ѕидови ми беше премногу интересно, а сепак и човекот беше премногу задоволен од причини што сепак некој се интересира да ја слушне историјата, пример, како тие ѕидови биле правени, значи предметите што се најдуваја во самите соби, предметите што се најдуваја во како штали, значи така да, беше доста интересно. Дали од сето ова што се работи тука како фотограф ќе произлезе ли некаква изложба?
Па се надеваме, се надевам дека ќе излезе доколку, значи, временските услови ми дозволат да продолжам со фотографирање низ селата, доколку направам доволно материјал. Да, изложба по се изгледа во Австралија, да, пошто сепак нашите македонците ќе бидат сепак заинтересирани. За во Македонија ќе нема да може да се изведи овај пат од причини што, значи, времето е премногу кратко, секоја една изложба си бара доволно време за организирање. Се уште треба да ја организираме исто изложбата за Африка. Значи, планиравме минатата година да се одржи изложба за со фотографиите од Африка. Но поради самава пандемија не успеавме. Оваа година исто сме во преговори со да се одржи изложба во Скопје со фотографиите од Африка во јуни, но сепак не сум сигурна од причини, не знам какви ќе бидат ограничувањата, не знам како ќе се среди ситуацијата. Значи, сето е во неизвестност во моментов во Македонија поради пандемијата. Значи, не може ништо изложба, да се испланира. Не можеме да испланираме. Да, имаме план за изложбата во јуни во Скопје, но сепак во моментов се не сум сигурна и се двоумам дали ќе успееме да ја организираме и која ќе биде посетеноста, пошто сепак, значи, кога се прави една изложба, секој артист очекува да биде доста посетена, не знам да има ке публика. Да, да има, да, публика сепак да се запознат, да се запознат со самите, мислам, со самите фотографии, со приказната. Јас дури почнав да изработувам и продукти, глинени продукти, може би ги имате видено и на Facebook, со и да ги цртам рачна изработка, рачно сликајне со мотиви од различни делови на Африка. Значи, мотиви што се специфични, пример, за земјата Мали. И со секој едно изработување на тие грнчиња, стомниња фактички се тие македонски стомниња, но со африкански дезени, кои што се инспирирани од различни делови и со секој едно објаснувам, значи, која е таја земја, што е карактеристично за таја земја и кои се нивните дезени кои што стае карактеристични. Планирав дел и тие да бидат за изложбата, доколку ја правиме во јуни, но ќе видиме. Карактеристично е, сега да се навратиме на нешто што си работела во минатото, карактеристично беше што многу патуваше и што ја презентираше Македонија. Дури имам видено една фотографија каде и слонот го носи нашето знаме и да, на него пишува Македонија. Важно е ли и колку луѓето ја запознаваат Македонија преку уметниците? Па видите, секаде, значи, во сите интернационални магазини, списанија, декември 2019 година, самите фотографии беа и приказните околу фотографиите за Африка беа излезени само во декември во 9 интернационални познати светски списанија и секаде, значи, стои дека јас сум македонски австралиски фотографер. Во секоја една земја докаде што патувам, сепак сакам да бидам, стапувам во контакти со локални луѓе и како што јас имам интерес за нивната култура и традиции, сепак и тие имаат и за мојата култура и за моите традиции, за нашите македонските, па прашуваат каде е Македонија. Изненадувачки е дека во многу земји сепак луѓето ја познаваат Македонија, а исто и Југославија. Имаше случај кога бевме во Кина, бевме воспоставивме во контакт и сме пријатели со човек што има доста висока функција во полициската служба во Кина, во службата за надворешни односи на Кина со други земји. Беше многу интересно кога разговаравме и баш спомна, ни беше, вика, премногу жал, вика, кога почина Волтер. Како е Волтер, мислам, она, да, ма Волтер го брани Сараево. Значи, тие се некои филмови што јас воопшто, значи, и потоа разговаравме за Македонија, кога бев во Куба, Куба сепак знаат за Македонија, Етиопија, доста често, пошто доста често одам во Етиопија, Етиопија поради тоа што исто и тие се православни, имаат доста познавање за Македонија. Да. Така да, мене ми е драго што еве успеавме денес да ни бидеш наш гостин.
Со тебе има многу да се разговара. Ние ќе продолжиме да разговараме и да те следиме без оглед што ќе ни замениш во Австралија повторно. Очекуваме да ни информираш кога ќе направиш изложбата со овие превкрасни фотографии во Македонија и ни селата во Македонија. Темите се секогаш многу интересни што ги бираш искрено заради тоа што покажуваат нешто што е заборавено, а доста вредно. Зборуваме и за темите поврзани со африканските племиња. Гледајќи ги твоите фотографии, ние и многу мина од нас може би не знаат ни дека постојат такви традиции и се уште такви племиња. Сметајќи дека се е Нјујорк и се е рурално, урбано поточно. Така да, драго ми е што продолжуваш да го следиш твојот пат на сликање и фокусирање на она што е вредно. Уште еднаш благодарам што бевте гостин на Радио Пела. Ние често се слушаме. Како се слуша македонската музика во Австралија? Пеете ли македонски песни? Па да. Се слушам, саме слушаме и македонската, сепак ги немаме заборавено, се ги тераме нашите традиции, обичаи, значи се тоа што е поврзано околу нашите традиции, обичаи, македонските песни, да. Ти посакувам да направиш многу уште убави фотографии. Ќе го замолиме времето да биде поубаво за да може да доловиш што повеќе фотографии од убавите, македонски села. И ако не се видиме, ти посакувам среќен пат за Австралија. Се слушаме и се гледаме, се разбира кога ќе ни отпатуваш на другата страна од континентот. Билјана Јурковска, благодарам што беше гостин во Радио Пела. Ви благодарам бете и вас и на поканата. И продолжите со одличната работа. Значи, ние ве следиме преку Facebook, ве следиме ваш и вашата програма. Стварно сте одлични и голем поздрав до сите слушатели на Радио Пела и се надевам дека ќе продолжите да ги поддржувате Радио Пела, пошто на вистина сте одлични. Ви благодарам за поканата.